Почитувани граѓани, почитувани новинари. Денеска во Собранието во процедура влегува ребалансот на буџетот за 2019 година, кој обезбедува придобивки за граѓаните. Со ребалансот обезбедуваме 400 милиони денари за поддршка на раст на платите. Ќе се субвенционираат придонесите од задолжително социјално осигурување за претпријатијата кои ќе ги покачат платите на своите вработени до 6000 денари, односно до 100 евра. Обезбедени се и 200 милиони денари за поддршка на активните политики и мерки за вработување, каде посебен фокус ставаме на младите. Оваа мерка, од една страна, ја сузбива сивата економија и давањето плати во плико, а од друга страна, овозможува зголемен прилив на средства во пензискиот фонд. Почитувани граѓани, досегашните економски политики даваат реален и видлив резултат. Преку бројни економски мерки, просечната плата порасна за 3,5%. Бележиме раст на бруто домашниот производ од над 3% во првите два квартали од годината. Стапката на невработеност е на историски најниско ниво од 17,5%. Расте и извозот и индустриското производство. Со ребалансот се потврдува заложбата на владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, за насочување повеќе пари кон граѓаните и кон стопанството. Ги повикуваме сите пратеници од сите пратенички групи да дадат поддршка за ребалансот на буџетот за 2019 година. Ребалансот ќе го стимулира растот на платите, ќе обезбеди можности за отворање нови и подобро платени работни места и позитивно ќе влијае на економскиот раст. Како одговорна партија, продолжуваме со спроведување на мерките што обезбедуваат раст и развој и повеќе пари кај граѓаните. Градиме силна и конкурентна економија што отвара шанси за сите. Ви благодарам.